Избрани се најдобрите поети од конкурсот за меѓународниот фестивал Литературни искри што ќе се одржи викендов во Гостивар. Меѓу нив покрај домашни има автори од Хрватска, Србија и Бугарија. Од Центарот за култура Асном велат дека се задоволни и од интересот и од квалитетот на пријавените поети. Изборот на најдобрите го направи комисија, чиј председател е академик Катица Кюлавкова. Комисијата која беше составена, уште е составена од 5 члена, тие ги одвоија 13, кои ќе се напреваруваат, фактички на ден 23 тие ќе ги читаат своите творби и на 24 ќе се одлучи кој ќе биде добитникот, фактички се оди на категорија Гран При и на категорија наградени како прво, второ, трето, мелки, нормално други награди. Според биографиите што ги читаме и нивниот тек на креативноста, колку ја можев да проценам, се прави мовет за категорија на големи писатели. Отворањето на фестивалот е во сабота навечер во летниот амфитеатар на Кејот на Вардар. Наградите се доделуваат во недела на свечена манифестација во чест на 24 мај, денот на сесловенските просветители. И во двата дена предвидена е богата програма со учество на средношколци и уметници од Гостивар. Имаме екстра други поканети, врвни личности на пишувањето, имаме музичка програма, фактички мисијата на Центарот култура и на град Гостивар не е само промовирање на туѓи културни вредности, него целата програма ќе биде составена од културната програма, ако усно речено, ќе биде составена од наши сограѓани уметници, така што ентим возможуваме на други да ја промовираат нивната култура и ние ќе пробаме да ја промовираме нашата градска култура према гостите ги имаме. Тоа ќе биде и на македонски, албански и на турски јазик. Сите пријавени поети кои учествувале на конкурсот ќе бидат застапени во заеднички алманах кој ќе се промовира на манифестацијата. Поетскиот фестивал во Гостивар го организираат Центарот за култура и Сдруженијето Културен бран со поддршка на Министерството за култура.